Во трите уписни рока во изминатите месеци се запиша околу 2000 студенти на факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, соопшти денеска ректорот Блажо Боев. Според него оваа бројка е помала од лани, меѓутоа тенденцијата за намалување на бројот на новозапишани бруцоши е присутна повеќе години наназад. На универзитетот има околу 2000 студенти запишани во прва година. Тоа се бројки што се малце помалку од минатата година, меѓутоа не се значено помалку од минатата година, али трендот на намалување на бројот на студенти на високообразните установи кој таков постои, мислам дека треба на тоа прашање да се работи малце повеќе. Во своето обраќање на првиот академски час пред студентите запишани во прва година на неколку факултети, а кој се одржа во Центарот за култура АЦО Шопов Штип, Богоев порача дека е необходно да се задржат најдобрите студенти да останат дома, бидејќи ако одат надвор, ќе биде многу тешко за оваа држава. Обраќајќи им се на студентите, ректорот Богоев истакна дека тие треба да бидат свесни, оти само со макотрапна работа и учење треба да стекнат диплома. На првиот академски час на студентите од Штипскиот универзитет настапија и студенти од Музичката академија, заедно со нивниот декан Тони Китановски.